членуваме во Сојузот на синдикати на Македонија, зборуваме на актуелни теми, секако зборуваме за покачувањето на цените. Утро разговарам со председателот Слободан Трендафилов. Добро утро, како сте утрова? Добро утро, добро. Благодарам на посетата и благодарам на можност. Како едно македонско семејство да живее со две просечни плати во денешно време со покачување секојдневно на цените? Па тешко, морам да кажам дека синдикалната минимална кошничка која пресметуваме, а која е близу 57.400 денари, и тоа во услови да не плаќате закупнина, да не плаќате кредити и слично, навистина покажува дека дури и со две просечни плати во Македонија можете да преживувате на крајот на криштата, не да живеете нормално, а да не зборуваме за со две минимални плати во едно семејство или една просечна и една минимална плата, кои не ја покриваат ниту синдикалната минимална кошничка. Навистина, луѓето врзуваат крај со крај и заради тоа ние сме тука. Ние сме тука да зборуваме за оние на кои им е најтешко, за сиромашните, за пензионерите, за работниците, кои не можат да обстојат. Не можат да обстојат од една гледна точка заради тоа што платите се мали. И ние се бориме секој пат, без оглед на тоа во која ситуација се наоѓаат, да извојуваме некаква победа за зголемување на нивните плати. Знаеме дека чекорите се мали, зголемувањето на платите не се одвива на таков начин како што е тоа за избраните и за именуваните лица, меѓутоа очекувавме барем доблез да покажат дека се грижат за работниците. На крајот на минатата година беше презентирана новата пресметка за синдикалната кошница. Може ли малку еве накусо да разјасниме како всушност таа се пресметува? Да, синдикалната минимална кошничка започна првпат да се пресметува 2011 година и таа беше главната причина за носење на законот за минимална плата. Изминатиот период сметавме дека методологијата по која се пресметува шистата и ги надрасна потребите на едно 4-члено семејно домакинство, односно ние кажуваме минимум стандарди или минимум потреби за преживување, меѓутоа целта не е да покажеме со колку луѓето можат да преживеат, туку дека и толку пари се навистина малку во едно 4-члено семејно домакинство и дека треба далеку повеќе. Тоа што го направивме во декември минатата година, направивме нова методологија во која инкорпориравме низана новини во поглед на тоа да луѓето може да си овозможат некаков пристоен одмор, достојно лекување, да можат да бидат инкорпорирани средства за образование на две малолетни деца и слично. И имајќи во предвид дека предходната синдикална минимална кошничка беше некаде околу 40.000 денари за минимум основните потреби за 4-члено семејно домакинство, сите овие нови параметри кои ги внесовме и кога ја направивме математиката, увидовме дека многу повеќе пари требаат за едно 4-члено семејно домакинство со две малолетни деца и дека креаторите на политиките треба навистина да посветат многу внимание за да ги зголемат многу повеќе платите од тоа што го прават. За волја на вистината, кога седевме и кога разговаравме за новата методологија на пресметка на синдикална минимална кошница, сите сватифме, кои бевме во просторијата, дека сите имаме кредит, дека сите плакаме закупнина за живеалиште и слично. И кога ги вметнавме и тие пресметки на синдикалната минимална кошничка, која за месец февруари е 57.400, произлезе дека 72.000 денари се навистина некој минимум со кој можете да платите кредит, да овозможите пристоен живот за вашето семејство, да ги купувате најнеопходните намирници и слично. Во пресметката секој месец се трудиме да народски кажано ги бркаме цените по супермаркетите, тоа значи дека нашите колешки и колеги проверуваат каде производите се најефтини и тие ги внесуваме во синдикалната кошничка, ако имаме во предвид, односно предпоставуваме дека луѓето го прават истото. Одат во најблискиот супермаркет или можеби во подалечниот супермаркет за да купат поефтини производи. Жалосно е тоа што кошничката ни покажа дека луѓето најчесто се откажуваат од квалитетниот живот на сметка на овозможување на некакви намирници со кои ќе може да ги задоволат потребите во текот на денот за да преживеат. Да, и тоа е навистина поразително во едно општество, вие да имате граѓани кои ги бираат најефтините и најнеквалитетните производи за да можат да однесат дома на трапезата храна, ручек или вечера за нивните деца или за нивните семејства. И тоа треба да биде голем аларм за оние кои креираат политика во процес на поглед на процесот за зголемување на плати. Морам да кажам дека
загрижува и фактот што 21.500 денари покриваат само храна и пијалоци во таа синдикална минимална кошничка. Тоа е многу близко до минималната плата, односно до минималната плата која треба токму од месец март сега да се зголеми на 22.500 според математиката која ние ја правиме, се уште не е официјално објавена. И тоа е навистина еден проблем да вие во семејството работите само за храна и за пијалоци или за леп и за вода. Тоа е нешто што треба сите да не загрижи во Македонија. А тоа значи дека се очекува зголемување на платите и во приватниот и во јавниот сектор? Ние во приватниот сектор, таму каде што сме синдикално организирани, веќе со почетокот на годината успеавме да извојуваме зголемување на платите. Да, некаде оди малку потешко тоа, некаде ќе се зголемат платите со минималната плата, меѓутоа приватниот сектор, каде што сме синдикално организирани, платите не се ни близко до минималната плата, туку се далеко над просечната плата. Затоа е потребно луѓето во приватниот сектор кои работат да се организираат во синдикати, заради тоа што само со синдикати, само со колективен договор можат побрзо и поефикасно да ги зголемат платите на задоволителното ниво. Од друга страна, нешто што нас не загрижува е тоа што во јавниот сектор сега во овој период, во период на избори, согласно законот нема да може да се зголемуваат платите. Нема може ниту да се преговара за колективни и да се склучуваат колективни договори, што е еден проблем до моментот на завршувањето на истите. Ние ќе мораме сега да сработиме се за да биде готово кога ќе завршат изборите да можеме да седнеме на преговарачка маса и да подпишеме колективни договори за зголемување на платите. Меѓутоа, од друга страна во јавниот сектор загрижува еден друг момент, загрижува тоа што платите на вработените кои земаат плата по закон за административни службеници се обидуваат на некаков начин да го изменат тој закон на брза лента со европско знаменце за овие луѓе да не добијат по 2500 денари усогласување со мартовската плата. Меѓутоа месец март помина, тоа требаше да го направат во месец февруари, минималната плата веќе ќе се објави за некој ден и тоа значи дека овие луѓе ќе добијат усогласување со минималната плата, а следствено на тоа ќе добијат и сите оние вработени во општините, во јавните предпријатија, јавните комунални предпријатија и така натаму. Ние тоа што го правевме минатата година за зголемување на платите на неколку пати, последното зголемување беше со подпишувањето на општиот колективен договор за јавен сектор, продолжуваме да го правиме и оваа година. Меѓутоа, пак ќе кажам, не е доволно. Не е доволно платите да пораснат за 20-30%, кога од другата страна имате 78% изголемени плати да, на именување. Да, и секојаш го имаме работниците да се приклучат во синдикатите, без оглед на кој синдикат станува збор. Да, ќе искористам пораката, моментот да упатам порака до сите работници, без оглед на тоа дали работат и во јавниот и во приватниот сектор, да ги препознаат како синдикатите, како единствени заштитници, без оглед на тоа дали ќе се приклучат кон сојузот на синдикатите или кон некој друг синдикат, поради тоа што само организирани можат да се изборат за нивните работнички права. Ние во наредниот период ќе организираме и неколку протести, особено големиот работнички протест на 1 мај, на кој треба сите да искористат можноста да излезат со нас заедно, да ни се придружат и да ги упатат пораките до сите оние кои нели на крајот на криштата претендираат да водат државата. Работниците имаат можност оваа година како никогаш досега да упатат порака дека платите се мали, дека достоинствениот живот значи зголемување на платите, почитување на работничките права. Тоа е моментот сега. Благодарам многу.